Грчкиот премиер Алексис Ципрас утрово се заложи пред Европскиот парламент дека неговата држава ќе го испочитува рокот за поднесување на предлог мерки за излез од кризата и ги образложи барањата на грчката влада за реформи кои ќе донесат економски раст и намалување на невработеноста. Лигес моно мерас мета тен исхирито етимигорија, по мас едосе ендоли на енисхишуме тис проспатијас мас για την επίτευξη μιας κοινωνικά δίκαιης και οικονομικά βιώσιμης λύσης στο ελληνικό πρόβλημα, χωρίς τα λάθη του παρελθόντος που καταδίκασαν την ελληνική οικονομία, χωρίς την αέναη και αδιέξοδη λιτότητα. Грчкото Министерство за финансии истовремено испрати официјално барање за нова финансиска помош до Европскиот механизам за стабилност. Грција бара заем на 3 години од овој Европски фонд за спас, а за возврат нуди итни реформски мерки во областа на даночната политика и пензиите. Детаљните мерки ќе пристигнат утре, стои во писмото на Министерот за финансии. Dieser Antrag muss umfassend sein. Es wird nicht lang, einen Brief zu schreiben und dort mitzuteilen, dass Griechenland ein ESM-Programm wünscht, sondern verbunden mit diesem Antrag. Als integraler Teil des Antrags muss sein eine griechische Darstellung dessen, was Griechenland an Reformvorhaben auf den Weg bringen wird, um im Rahmen eines solchen Programmes Gegenleistungen zu erbringen für mögliche Leistungen der Partner in der Eurozone oder das in dem Fall dann durch den ESM. Алексис Ципрас денеска во Страсбург потенцираше дека Грција сака темелно да го измени системот кој доведе до економскиот колапс на државата, да им стави крај на клиентелизмот и корупцијата на претходните влади и дека за тоа очекува поддршка и разбирање од европските партнери. Европската унија ќе одржи нов итан самит во недела. Овој самит се смета како последна шанса за Грција ако сака да остане членка на еврозоната. Во спротивно станува се пореално сценариото на враќање на драхмата. Излезот од еврозоната не значи излез од Европската унија. Од Брисел за Телма телевизија Тања Милевска.